Ние продолжуваме многу цврсто, многу уверено, затоа што имаме визија за иднината на Македонија, изјави пред граѓаните на Штип министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски на синокешната трибина на Коалицијата за Европска Македонија. Упитувајќи критички забелешки до опозицијата, нагласувајќи дека се уште се без став за престојниот референдум, Спасовски им објасни на штипјани зошто е важно Македонија да биде дел од европското семејство. Важно е, ако сакаме да имаме развој на долг рок, ако сакаме да имаме квалитетно здравство, ако сакаме да имаме квалитетно образование, ако сакаме младите овде да ја градат иднината, ако сакате на крајот од кришата да изградиме систем во државата кој што ќе функционира. Тоа е нешто што го немаме до сега или го имаме многу малку. И затоа оваа влада беше исправена пред сериозен предизвик. Не помалку важна е Македонија да влезе во НАТО алијансата, нагласи Спасовски. При тоа ги истакна економските придобивки од членството во најголемиот воен сојуз на планетата. Безбедноста е столб на секоја држава, така безбедноста е столб и на Македонија. Ако имаме безбедна држава, ќе има повеќе инвестиции. И странците, меѓутоа и домашните инвеститори ќе инвестираат. Наместо да ги носат парите и капиталот надвор од Македонија, наместо да отвараат фирми во Бугарија и во соседството, ќе отвараат тука. И веднаш после вклучувањето на договорот од Преспа, ние имаме над 327 милиони евра странски инвестиции за толку краток временски период. Што покажуваат примерите од соседството? Од Црна Гора, од Албанија, кои што се делови од НАТО. За една година членство во НАТО, овие држави двојно го зголемија економскиот развој, странските инвестиции, двојно ги зголемија платите. Ова не се избори за политички партии, ова е избор за иднината на Македонија, нагласи штипскиот градоначалник Благој Бочварски пред присутните сограѓани на синокешната трибина. Ова е избор за граѓаните и за иднината на Македонија. И токму затоа правиме и разни дебати, дискусии со граѓаните, и затоа јас во општина да ги повикав сите невладини организации, здруженија на граѓани да дојдат, да разговараме и разговаравме со 30-тина невладени организации и граѓански здруженија. Сите до едно ја дадоа поддршката за овој референдум, дека треба да се излезе и да се гласа. Јас тврдам дека секој оној кој што си ја сака Македонија треба да гласа, и тоа да гласа за, без никаква задршка. Треба и мора да се гласа за во недела на овој референдум кој што ќе се организира во Македонија. Повикувајќи ги штипјани в недела масовно без трошка двоумење да излезат и да гласаат, Спасовски и Бочварски потенцираа дека позитивниот глас на штипјани ке значи Македонија од понеделник да и се отвори нова, толку очекувана и посекувана европска просперитетна перспектива.